Со божествена литургија во соборниот храм Свети Никола утринава започна чествувањето на светецот Никола во Штип. Со литургијата чиноначалствуваше поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, неговото блаженство господин Стефан, брегалничкиот митрополит господин Иларион, во сослужение на архиереи и свештенослужители. Храмот Свети Никола беше полн со верници кои го носат неговото име. Имаат куќна слава, но и останети. Сите се поклонија на изнесените мошти на светецот Никола. Па празник, убав, голем празник. Да си го пречекаме дома со фамилија, со здравје прво, па друго се ќе си дојде. Па убав празник, среќен, здравје нека дава Господ на сите, на цела фамилија, на сите. По литургијата од црквата Свети Никола до градскиот плоштад се спроведе литија, каде се кршеше славскиот колач, а на верниците и граѓаните им се обратија градоначалникот Иван Јорданов и митрополитот брегалнички господин Иларион. Денеска е голем ден, голем празник за нас, Штипјани, за нас православните христијани, затоа што Свети Никола е заштитник на градот Штип, светец кој што им помагал на луѓето духовно и материјално и ни дава причина повеќе да го следиме и да се трудиме да го следиме неговиот пат, да си подадеме рака еден на друг, да си помагаме во вакви тешки времиња. Денеска е празник на градот Штип, но исто така и на целата Брегалничка епархија, бидејќи тука во овој древен град е и катедрата на Брегалничката епархија. Ние посебно се радуваме што го имаме за застапник пред Бога и молитвеник, бидејќи навистина се моли пред престолот Божи и ни помага и ни дава и сила и трпение и мудрост да обстоиме во ова тешко време, во време кога најмногу е прогонувана и нападната црквата Христова православна, заради тоа што ја говори вистината и го сведочи преданието на црквата Христова. Користам прилика да му честитам на градоначалникот и на сите вас, Штипјани, за ова наша слава епархиска и градска, но воедно би сакал исто така, како надлежен митрополит, да му честитам на градоначалникот и да му заблагодарам нему и на неговите соработници за преголемата жртва и трудот што ги вложува во градот Штип, бидејќи и самите сте сведоци дека секојдневно градот станува поубав и поубав. Паралелно, голема чест на светецот Никола се укажуваше и во Свети Николе, градот кој го носи неговото име. Празникот за нас што значи? Да. Посветение, нормално, христијански празник, го почитуваме, го славиме и така. Здравје, среќа. Здравје, среќа, се најдобро, берекет во годината. Свет празник, убав празник, радост на градот, заштитник наш и очекуваме убави моменти да ни се случуваат во годината што следи. Пази, Да има здравје, да има, да му дава Господ здравје. Само да си уводи да не го ја. Градоначалникот на Свети Николе Дејан Владев на сите им посака добар пречек на празникот и добро здравје. Почитувани мои сограѓани, сакам да ја искористам приликата во мое име и во името на општина Света Николе и сите локални институции што припаѓаат кон општина Света Николе, да го честитам овој светол, голем ден, Свети Николај, патрон на нашиот град. Во исто време сакам на сите оние што го носат името на светецот, да им го честитам Именденот, а на оние што ја слават славата, да им посакам вечна и среќна слава. Порака до сите граѓани по повод овој голем христијански празник од Свети Николе упати и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски. Ова е голем ден, голем христијански православен празник. Практично на сите оние кои што го имаат како куќна слава, сите оние кои што го слават како именден, да им го честитам името, да им го честитам славата, да им посакам пред се здравје, среќа, нормално берекет за нив, да имаат хармонија во нивните домови, а впрочем и сите ние, цела Македонија, сите граѓани. Ценам дека ова се моменти кога треба да се сплотиме, да се обединиме. Ова се моменти кога луѓето едноставно, секој секому е пријател, моменти кога секој секому подава рака.